Ние направихме анкета помеѓу 20-тина наши големи угостителски компании, кога велам големи, зборам големи ресторани, големи хотели, кои што имаат кадар каде што се вработуваат лица 50, 70, 100, 150, 200 лица вработени во еден, во една компанија. Бројот на лица кои што се заминуваат од овој сектор е од 50% до 80%. Во почетокот на кризата и целосниот застој на работата во хотелите, рестораните и туристичките агенции, бројот на вработените драстично се намали. Со дел од работниците ја променија својата работна професија и од угостители стана возачи, гипсари, монтери, односно голем број од вработените угостителско-туристичкиот сектор преминаа во транспорт и градежништво. Неизвестноста беше клучниот фактор за ваквите одлуки. Поради кризата, хотелите пред се во градските средини, тука најмногу мислам на Скопје, но и од одредени други градови во државата, кои не се класични туристички центри, беа целосно затворени. Падот на прометот во овие компании беше над 85%.